Телефонска линија треба да го има министерот за надворешни работи Бујар Османи. Господине Османи, вие сте во Албанија, практично од таму ги координирате сите оние работи. Првото прашање, добро вечер, ви благодарам што сте во ова специјално студио на ТВ21. Првото прашање е колку наши граѓани побарале помош во амбасадата во Киев и каква е состојбата со нашите граѓани таму. Да, благодарам се, надевам се слушаме. Да, се слушаме одлично. Па, нашата амбасада е, не е повлечена, нашите дипломати, амбасадорот и дипломатот се таму во амбасадата, иако во многу тешки услови, сепак успеа денеска на неколку граѓани да дадат патни листови за да можат да ја напуштат Украина. Еве и во овие часови се обидуваме да аранжираме за неколку граѓани во различни градови низ Украина, заедно со пријателски земји да може да се евакуираат. Меѓутоа, условите се многу тешки, затоа што постојано има аларми за воздушни напади и потреба за повлекување на граѓаните во некои заштитени објекти. Не, дел од граѓаните се го прифатија повикот, всушност неколкуте повици кои што ги имавме изминатите недели, да ги искористат комерцијалните летови за да ја напуштат Украина. Останатите што еве, остана во Украина, се обидуваме да помогнеме, меѓутоа околностите се многу тешки за да се помогне евакуација нивна, барем до соседните држави од Украина. Видовме доста колони на возила кои што го напуштаат практично градот, но и државата. Колку сме подготвени како држава за еден мигрантски бран кој што би се случил во следните месеци? Дали владата размислува и на тој чекор за прифаќање на тие граѓани? Значи, ние се комуницираме со други наши партнери од НАТО, за да може при повлекување на нивните граѓани да можат и дел од нашите граѓани кои што имаат интерес да излезат заедно со нив, да излезат до Полска или до Романија, па потоа со авиони да ги префрлиме во Скопје. Значи, во комуникација сме со нив. Амбасадата е ги служи, иако имаме донесено одлука сепак и нашите дипломати да се повлечат со првата можност да ја напуштат Украина, ќе ја напуштат и нашите дипломати, така да еве, овие можеби се последните часови кога нашите граѓани ќе може да добијат одредени услуги и документи од нашата амбасада. Благодарам. Секако востануваме во контакт во следниот период да анализираме и информираме за она што се случува на потегот по последните случувања меѓу Русија и Украина. Ви благодарам за ова вклучување во Благодарам на вас.